Министерот за здравство доктор Венко Филипче преку видеообраќање по повод новогодишните празници потенцираше дека ако нешто не научи оваа 2020 година, тоа е дека здравјето, семејството и најблиските се највисоките животни приоритети. Исто така истакна за големината и храброста на здравствените работници во текот на целата оваа ковид ситуација. Оваа година, колку и да сакаме, не можеме да ја заборавиме. И не треба. Се соочивме со нешто што целосно ни ги измени животите и ни исправи пред предизвикот да научиме дека можеме да живееме поинаку, да сакаме поинаку, да се грижиме повеќе, да бидеме солидарни и сплотени повеќе од било кога, во една единствена цел – победа над вирусот. Министерот Филипче на граѓаните им посака вечерва за време на новогодишната ноќ да празнуваат одговорно во кругот на најблиското семејство. Затоа, оваа година да ја прославиме поинаку. Да останеме дома и да ги оставиме големите прослави за некои други посигурни времиња. Така секој од нас ќе даде свој придонес во борбата, секоја следна година да ни биде поубава од оваа. Во новата 2021 посакувам здравје и спокој за сите. Многу повеќе среќни моменти и успех на сите полиња. Чувајте се, имајте убави празници и празнувајте одговорно.